Може. Во последните два-три месеца правиме реновирање на подот во третиот спрат во административниот дел на здравствен дом, бидејќи подот беше стар преку 45 години од паркет кој што беше стар и во кој што имаше многу инсекти. Од таа причина решивме да го реновираме. Направено е отстранување на паркетот, потоа удирање на кошулица цементна и на крај лепење на пластифицирана маса, пластифициран под. Исто така во завршната фаза, во ходничкиот дел ќе бидат сменети керамичките плочки. Цената на овој проект изнесува 470.000 денари. Средствата се од буџетот на Здравствениот дом Куманово. Во исто време е направено и кречење на просториите и фарбање на радиаторите. Дали е предвидено и реновирање на останатиот дел од зградата? Останатиот дел од здравствениот дом, кој ќе се заврши овој проект, до следната година, следниот буџет, планираме да нешто направиме со фасадата, која што е исто така стара. Меѓутоа сме во исчекување на јапанска донација од владата на Јапан за донација на ПВЦ пластифицирани прозори и врати. Воколку таа донација се оствари, ќе ја направиме, значи, ќе го изведеме и тој проект, воколку не, ќе гледаме нешто со наши средства што можеме да реновираме.